човек да се праша дали е тоа случајно или е можеби намерно еден систем кој што може систем само под наводници да се нарече, каде што се уште не е доекипирана, да речеме, инспекцијската служба и на државно ниво, а да не зборуваме на локално ниво, каде што во некои општини се уште ни нема инспектори за животна средина и тоа е состојба која што трае со години, потоа преклопување на нивни надлежности и на крај непостапување или постапување само формално, за да дојдеме до тоа да се повеќекратно намалуваат казните и да на крај тие не се ни процесуираат. Значи, личи како да постои тенденција да не се дооформи тој систем на заштита на животната средина и во таа матна средина најубаво се ловат веројатно бизнис поени.